Во наредниот период, низ целата држава, ќе бидат организирани бројни локални референдуми од страна на невладини организации, кои официјално се партнери на Соросовата Фондација Отворено Обштество Македонија. Сорос започнува реализација на сценарио со кое практично објавува војна на странските компании кои пројавиле или ќе пројават интерес за инвестирање во државата, велат од организацијата Стоп Операција Сорос. Сорос започнува реализација на сценарио со кое практично објавува војна на странските компании кои пројавиле или ќе пројават интерес за инвестирање во Република Македонија. Овие соросови организации ќе отварат многу сензитивни прашања за секој граѓанин, ќе манипулираат со чувствителни теми како што се здравјето и потомството. И сето тоа во пресред на локалните избори, кога и да се случат тие. Со што ќе се ловат гласови, ќе се креира јавно мислење, ќе се одработува во корист на политичка партија, како и многупати досега. Сорос повторно ќе кроји днината на Република Македонија и нејзините граѓани. На тој начин, нагласи Србов, уште сега ќе почнат кампањата на СДСМ и ќе се развива анимозитет и револт кон политичкиот опонент ВМРО-ДПМН. Со референдумите ќе се дефокусира јавноста од иранската платформа и редефинирањето на државата. Дека овие невладини организации сакаат да манипулираат со јавноста, е пример и последниот референдум кој што се одржа во Гевгелија за отварањето на рудник за злато. Според заменик министерот за економија Христијан Делев, она што се случи во Гевгелија е вистинска лудост. Тој најодговорно тврди дека владата на Република Македонија нема издадено никаква концесија. И ние живееме овде, и нашите деца го дишат овој воздух, и нашите деца јадат храна од оваа почва. Зарем ние би дозволиле некој да ја загадува животната средина? Намерно. Намерно. Или било како. Најодговорно ви тврда. Добро, каже. Најодговорно ви тврда дека нема ни една постапка што владата досега ја усвоила, подпишала, договорила за затворени врати или било што каде што ќе биде на штета на граѓаните или врз животната средина. Според Делев, државата гарантира максимални еколошки стандарди при инвестициите. Тој информираше дека во изминатиот период се издадени повеќе од 300 концесии за геолошки истражувања на територијата на Македонија, а после 40 години ќе бидат отворени два нови рудници во земјата, што значително ќе влие врз економскиот развој на државата. Потенцираше дека ниту еден од овие рудници не добива концесија случајно и сите тие се подложни на минимум 16 различни контроли од различни институции.